Економската состојба причина број еден за вадење на бугарски пасоши, велат штипјани. Со пасошите не се докажува потеклото, принудени се да се декларираат за да работат во странство за повисоки плати. Но како што велат и оттаму, ништо не е како порано и таму нема пари. Па не знам веќе дали останаа млади за да вадат пасоши. Не би можел да кажам, сигурно од економски причини некои ќе се одлучат и на тоа. Па економски причини не е. И на врапците е јасно зашо. Шо мислиш, на тие у Бугарија не е јасно зашо? Тие прават се само да имат да привлечат заради пропаганди и други цели. Не сам запознаен сега дали вадат, али до сега доста вадија. Па за да идат у Европа, кои се причини? Ама не треба да се Европа, иначе за државјанство не верувам. 100% дека е тоа прашање да га решат. За вработување. Штипјани дицидне дека сега со новите промени ќе се намали и вадењето на пасоши и доколку се направат услови за подобар живот, дел од граѓаните ќе ги откажат пасошите, а дел од нив ќе се вратат дома. Други пак велат дека ниту еден од семејството нема бугарски пасош, а нема ни во план да вади. А сега ќе се намале. Сигурно ќе се. Па, подобар живот, сигурно, ама и политиката делува. Политиката. Ко баѓа за работа може. Да одат да работат таму. Добро. Сакаат повише пари, ама нема. Моите деца се тука, ниеден нема бугарски. Од мојата фамилија нема странци. Другите? Иако е потребна процедура и подолг временски период за да се извади бугарски пасош, голем број Македонци тоа го прават бидејќи на тој начин полесно може да работат во европските држави.